Сопственик на Алта банка е Давор Мацура од соседна Србија. За краток период, од сопственик на мала менувачница во Земун, станува сопственик на банка, земјишен магнат, инвеститор, кој има договори со огромни државни компании во Република Србија. Последно, на банката која до вчера била менувачница и е даден огромен државен бизнис на Електростопанство на Србија, а тоа се сметките за струја. Според пишувањата на српските медиуми, рецептот за успех се неговите врски со власта на СНС, Александар Вучиќ, неговиот брат и кум. Српската опозиција редовно го обвинува Мацура за криминал. Медиумите во Србија го врзуваат пријателството и со Милан Радојчиќ, кој е под американски санкции и на црна листа. Но, кога Мацура се обидел да се прошири во Европската Унија, односно да купи 20% од уделот во австриската Адико банка, Европската централна банка му го суспендирала правото поради сомнеж за потекло на капиталот.